Веројатно кога на календарот ќе се заокружи датумот со бројка 14 февруари, прва асоциација која паѓа на памет е романтичниот празник на влюбените, Свети Валентајн. За онаа другата група на луѓе, кои абер немаат за љубовен партнер, ќе кажат дека на овој ден се слави исклучиво Свети Трифун, па овој празник ќе го залеат со понекоја чашка квалитетно вино. Додека траат дебатите околу двата празника, ние одлучивме овие минути да ги посветиме на љубовта помеѓу една двојка која моментално важи за една од најстрасно влюбените. Љубовта помеѓу бавата пејачка Зои Блаш и младиот ракометар Таде и Матијасич од Словенија беше доволна инспирација за овој заљубен пар да застане пред нашиот и објективот на фотографот Стефан Соколовски и преку фотографии за момент да ја раскажат нивната љубовна сторија. Љубовта ја доловуваме преку фотографии. Не е лесно за неколку минути да се прераскаже ваква љубовна приказна, но кој би рекол дека истата ќе започне токму на еден од скопските пазари. Многу смешно се запознавме, многу интересно ствари. Јас бев на пазар, а сосема случајно Тадеј се појави тамо и ја така некако ми падна кесите и како да ти кажам, да не те растажам моментот. Така се запознавме, ми помогна и мислам јас го знаев од претходно, бидејќи пратам ракомет доста, и амон не ме знаел, не запознав. Добро, нема врска. И така да, така почна све. Потоа јас го додадов на Facebook, јас го најдов. И почнавме да комуницираме. И вена така нека се кажа како му е. Не, многу почтена девојка, скромна, секогаш спремна да помогне на човек во било што. И веќе да ви кажам, од првпат кога излеговме, прошетавме нејзе на кучелара, одма ја засекот во јустијето мен кога ја видов, мислим веќе е тогаш на пазарчето. Па само тогаш беше малиот трик, онај пристап, не знам како да пристапам, па хвала му на Бога тогаш и се деси тоа што се деси. На кесите. Тој на кесите мислам, да, па така стварисме и контакт и од првиот веќе, мислим, печат ми остави. Логично е дека младиот пар денеска ќе слави љубовта. Па прашавме како и каде ќе го прослават Валентајн. Сакаш искрено да го барам? Да. Во кревет. Најубаво. Да. Ама сега чекај, ова е двосмислено. Значи не мора да значи, може би ќе одмараме. Мислам, тоа мислиме, ќе одмараме затоа што јас немам свирка, немам обврски, ќе му се посветам на него, нека вечера романтична, која што јас ќе ја направам, и ќе се уживаме филм, нешто ќе се гледаме. Да не изгледа се толку бајковито, во случај на неверство, младите партнери би изреагирале вака. Да, како би изреагирала? Сигурно би го оставила, да ти кажам. А искрено би го убила! Наискрено мислам дека не, шалена страна, не би било тоа убаво и пријатно за било кого, поготово ако никој искрено сакаш, така да што се однесува до мене, никогаш не би го изнаверила него заради тоа што него заслужува. Јас сум човек кој не го признава, не го поддржува тоа, значи јас сум истега мишлење, значи ако Боже не нешто се деси толку во мојот живот, толку се си завршена со мене и Него толерира, не сум таков човек, така дека... А пишу, ние многу се сакаме, како да ти кажам дека нема тоа да се случи, па наскоро може би на свадба ќе ме викаме. Ајде, еден бакнеш за крај. Целата приказна нема да биде комплетна, ако не постои фотоапаратот на нашиот бит Стеф. Е, супер беа, одличен пар се предзе, мора да ги пофалам, многу енергични, позитивни, фини беа, супер. Мислам дека ви се допаднат фоткиве, оставам на вас да видите во следната емисија. Кога љубовта ни е тема, неизбежно е прашањето. Дали си влюбен? Би морал да ве разочарам на ова прашање, се уште не сум заљубен, кога ќе биде време, ќе ви известам, ќе бидете меѓу првите. Овде се слави Свети Трифун.
Да, секако, секако година славам, така да ја ова нема да пропуштам. Најверојатно во некој од локалите тука во Скопје или во Куманово, се уште не знам. Што и да прославувате денеска, важен е поводот. Веруваме дека постојат многу љубовни двојки, кои од претходно прикажаното може би ќе добијат некоја супер идеја за вечерта која следува. А оние со статус сингл, без гајле, во убавото вино лежи вистината. А може би во таа вистина, ќе пронајдете идеалната половина.